Дрвократството во околината на Штип актуелно и во летниот период. Околината кај манастирот Света Недела отпадоците ја деградираа, но дрвократците и сечата на дрва дополнително го нарушија еколошкиот баланс. Таму се сечат дрва без контрола, а ги нема одговорните институции да реагираат. Веќе 7-8 години сум речиси континуирано тука, само неколку пати до сега имам видено да има полиција кои буквално парадират овде, а не дека нешто вршат некаква контрола и ете повторно апелирам до надлежните да реагираат, затоа што не е работата да имаме жртва па потоа да има реакција, а посебно го потенцирам тоа што ова е навистина еден исклучителен убав предел и за рекреација и за шетање, а така што веќе луѓе многу малку веќе можат да го користат токму од тоа, од дивите кратци. Рекреативците апелираат, прашање на време е кога може овде да се случи поголема несреќа, дури и со жртви. Особено застрашувачки е тоа дивите кратци на дрва кои едноставно тоа се убици на пат, јас така ги нарекувам, со торпедата кои тие ги возат на четири тркала. Прашање на ден само некогаш кога ќе има жртва. Камерата на Ирис телевизија уште еднаш потсетува дека манастирот Света Недела е штипска убавина, околината таму е единствена со борова шума. Лошата екологија си го прави своето, но дивократството со години наназад ги пустоши шумите.